this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. For real. Never meant to make your daughter cry. Поздрав, хај комјунити, јас сум Антонио ХТ и денес ќе правиме, се викаше Q&A или на македонски прашање одговори. Ова немој да речете дека е некој специјал, само така го правам, оти до сега немам направено Q&A, имам, ама на англиски уште допарено. Значи, ајде да почнеме. Давор Трајчевски прашува, кој ти е цел? Па, искрено да ти кажам, брат, немам цел, сам сакам да се забавувам. Андреј Ѓурковски прашува, кога почна со YouTube, колку години имаш? Почнав со YouTube пред три или така нешто години. Ама тогаш глупости објавував, па не се брои тоа, а колку години имам, 14 и пол години. Христијан Димитриевски прашува, задоволен ли си со 1000 субскрајбери до 10 мај? Задоволен сум до 10 мај со 1000 субскрајбери, ама не ми се верва да стигнем до толку. Жан-Клод Ван Дам прашува, со која програма снимаш и едитираш? Снимам со Fraps, а едитирам со Sony Vegas Pro 11. Ангел Н прашува, би снимал ли со мене CSGO или нешто друго освен Minecraft? Би снимал, ама не можам мултиплеер на CSGO да играм, не знам зошто. Тоест, кракнат ми е CSGO и не знам оти нема мултиплеер. А за друго, The Hidden, ако сакаш. Давид Коловски прашува, што пиеш кога ти се јаде? Вода. Жути прашува, дали ми помогнал околу каналот ПГТМ? Би ти помогнал, брат, еве го неговиот канал, посетете го. Давид Митовски прашува, кои ти се омилени странски јутубери? За сега Санди и Comedy Shorts Gamer. Давид и Ангеловски прашува, колку пари имаш потрошено на игри за ПЦ? Не, како да кажам. Немам ич потрошено, затоа што јас не купувам игри, само кракнати ги играм. Никола Мицев прашува, омилена игра? Не замисли. Па за сега мислам дека ми е Plague Inc Evolved. Славче Арсов прашува, колку години си и ако учиш во средно училиште, што смер си? А, каде не кажав? 14 и пол. Средно, во година средно. 11, нели. Марио Спасевски, зошто започна YouTube? Причина, не знам зошто започнав одамна, не ни се сеќавам зошто тогаш почнав, глупости објавував пара. Филип Илиевски, би снимал ли Mount and Blade Warband со некој фан? Не, не ми се бенде со играта. Јован Орфцалиев, Орефцалиев. Може и погрешно прочитав, извини за тоа. Со која програма косатичка страница правиш интро, со среќа понатаму до 20.000 субс и лајкс и повеќе. Фала ти, брат, и тебе на поддршката. Со програма, кажав, Cinema 4D и Sony Vegas Pro. Костовски Христијан, ќе снимаш ли Garry's Mod? Garry's Mod. Имам веќе снимано, ама не знам дали ќе снимам понатаму. Ореско Стојанче, што мислиш за Антони Несторовски, дали ќе снимаш уште видеа со него? Иначе супер сум, так продолжи. И тебе, брат, фала ти на поддршката многу. А за Антони Несторовски, петка е човекот. Ќе снимам уште видеа, само тој имаше некои проблеми со микрофонот и затоа не снимаме за сега со него. Симона Николовска, кои познати јутубери би сакал да ги запознаеш? Санди. Аристе Рутев, во кој град живееш? Не живеем во град, во село живеем, живеем во Цел нош, па. Мартин Маци Николски, зошто почна YouTube? За забава. Интересно. Петар Велјановски, која ти е омилена игра? Па веќе го одговорив тоа, за сега ми Plague Inc. Evolved. Велимир Китановски, кој те научи да правиш интро и оддека ги наоѓаш песните за интро, поз? Ме научи да правам интро YouTube. А песните за интро можеш да најдеш, ако бараш ти, барај на Trap Nation. Филип Илиевски, кажи 666 шишиња свеж Швепс. Кажав! Е, тоа ќе биде тоа, луѓе, за ово видео. Се гледаме во наредното видео. Peace out.